Добро утро, добар ден. Значи, минатата недела е обявен конкурсот за уписи на студенти во учебната 2021 година. Сите студенти може да го најдат, сите заинтересирани може да го најдат на нашиот сајт и на сите портали кај што е веќе споделен. Во конкурсот има околу 3800 места предвидени за упис на новите студенти на 90 програми, на 12 факултети и 3 академии при Университет Гоце Делчев во Штип. Конкурсот може да го видат, може да ги видат студентските програми и може да ги отворат сите сајтови на секој факултет за да ги видат што значат тие студентски програми, кои се тие предмети кои ще ги покриват тие студентски програми и да се решат да станат дел од Университет Гоце Делчев од Штип. За да излеземе во пресвет на ова ново настаната ситуација, да дадем одговор на сите овие предизвици, Университет Гоце Делчев реши од 1 јули да ги отвори своите системи и да можат идните студенти да се пријавуваат за уписите кои што ни следуваат во август. Така да, од 1 јули е отворен системот и сите оние заинтересирани студенти може да влезат, да направат свој профил, да ги внесат основните податоци, да ги внесат своите документи во форма дали скенирани или сликани и сето тоа да го поднесат за да ние во летниот период успееме да го прегледаме и да ги да бидат спремни тие студенти за почетокот на уписите во август. Така да сето ова го правиме за да се намалат ризиците, да се намалат гужвите при започнувањето на уписите на 24 август. Ќе постои простор кај што сите студенти ќе може да постават и некоја прашање во кое што во текот на летниот период ќе им дадеме одговор, без разлика дали се однесува за студентските програми, дали имаат некои проблеми при поднесувањето на документите, на секи биде одговорено. Системот е така организиран да се внесуваат податоците, сите тие се праќаат кон нас и ние потоа во текот на летниот период ќе отвориме на неколку места во Штип, ќе има отворен простор кај што ќе може да ги достава документите и во сите наши дисперзии во Струмица, во Кавадарци, во Скопје, а исто така и во нашиот центар во Гевгелија ќе може да ги остават своите документи за да подоцна ние ги верификуваме. Со тоа ќе се избегне таа гужва која што се прави обично при уписите. Морам да ги споменам овде и стипендиите кои што Университет Гоце Делчев ќе ги додели оваа година. Веќе ги спомнавме дека се планирани 66 стипендии за новите студенти на филолошки факултет, од кои што 6 стипендии веќе се доделени, а тоа се стипендии кои ги доделија врз основа на конкурси организирани на филолошки факултет. Другите 60 стипендии ќе бидат искористени за сите што ќе се запишат на катедрата по македонски јазик, а исто така и оние што ќе се запишат на другите катедри, а тоа италијански, германски, француски, англиски и турски јазик, ќе можат да бидат едни од добитниците на тие стипендии во однос на оценките од средното образование. Ќе бидат рангирани и ќе можат да бидат добитници, односно првата година нема да плаќаат партиципација. Мора да споменам дека излезени конкурсот и за втор циклус и за трет циклус, кои исто така се поставени на нашите сајтови и студентите може да ги отворат и да ги проверат и студентските програми кои што ги нудиме и двата рока. Првиот рок е почнува во август, а вториот рок ќе биде во јануари 2021 година. Така да нека ги проверат и втори и трет циклусите заинтересирани студенти. Во однос на пријавувањето во 2020-2021 година, мора да споменам дека често прашање се поставува во однос на средношколците кои што не полагаа матура. Значи се примаат документи од завршени средношколци во 2019 година кои што не полагаа државна матура, потоа се примаат на сите оние кои што до 2019 полагаа државна матура, но и оние кои што беа пред 2007 и 2008 без матура. Така да од сите се прифаќаат документите и ќе можат да аплицираат во нашиот систем. Нема никакви проблеми во однос на рангирањето, значи сите се рангираат без разлика дали имаат државна матура или немаат. Значи ниеден кандидат нема да биде оштетен, туку сите се ги внесуваат своите оценки, тие што се пред 2007 и 2008 и тие што се 2019 година ќе бидат рангирани во однос на успехот од нивното образование, а другите ќе бидат рангирани во кои што ќе бидат и вклучени и вредноста од нивната матура. Но сето тоа не им дава некоја предност затоа што во системот е се рангираат исто. Морам да споменам дека странските студенти е планирано да се вклучат во однос на бројката е секогаш 20% од планираните места за упис.
Со тоа што оваа година ќе видиме како ќе идат уписите и со странските студенти, затоа што ситуацијата е малку семенува ден во ден. Така да минатата година имаше интерес, имаше голем број на студенти кои што беа во Штип и студираа, односно учеа македонски јазик. Очекуваме тие да се записат, без разлика дали се вратени во своите земји или се тука, затоа што системот ќе има возможи и на нив да ги внесат документите и ние потоа да ги верификуваме од кога ќе бидат внесени. Во однос на другите прашања што би сакал да ги споменам, а тоа е наставата, заврши, се одвиваше електронски, беше онлайн, се одвиваше, дадовме одговор и на онлайн наставата, и на онлайн предавање, и на онлайн полагањата, без разлика дали беа колоквиуми или испити. Сега моментално тече вториот рок, започнува денес на јунска сесија, која што исто така се одвива без проблеми. Со оглед на тоа дека многу непознати постојат во оваа целата ворена ситуација, односно оваа пандемија, така да Университет Гоце Делчев веќе започна да се подготвува за наредниот семестар, без разлика дали ќе биде, дали ќе се стиши оваа ситуација или не, ние се подготвуваме веќе за онлайн настава и за наредниот семестар. Така да сите професори, сите декани и продекани имаат добиено веќе задолженија да, иако дадовме добар одговор, да се подготват екстра материјали, екстра активности и сето тоа да биде поставено во летниот период на нашите платформи за да може, за да бидеме многу по-спремни во текот на наредниот семестар. Толку. Ве рече дрвото, што ве разбрави, може ви погрешно ве разбрав, тие што имат лани, што требаше да полагаат државна матура, а останаа со училишна матура и не можеат да се запишат, сега тие можат да се запишат на... Јас колку што знам, тие дел од нив беше организирано полагање и тие веќе имаат државна матура. Значи може да се, ке се квалификуваат со оценките од државна матура. Само 2019 што заврши оваа година, тие ке немаат државната матура. Училишна матура не, во ни еден случај. Беше организирано некоја бројка, имаше од... Сега за сега, значи, не е планирано на тие факултети каде што има поголем интерес да има приемни, така да сепак ќе се следат, ќе се чекат препораки од Министерството за образование ако треба да организираме. Тука кај нас имаме трите академии организираат нивни тестирања и факултетот за образовни науки. Тие ќе бидат спроведени во текот и на летниот период и кога ќе почнат уписите, но таму се помали групите и ќе мораме да го спроведиме тоа како дел од нивните уписи. Но за конкретно за факултетот за медицински науки, таму ќе чекаме препораки од Министерството. Очекувате ли поголем број на студенти со оглед на тоа дека нели имаме пандемија, така колку ќе бидат атрактивни на студентите Словенија или некои другите од западноевропските земји? Очекувате ли еве тие студенти да се запишат тука? Имате ли некои анализи? Анализите се правени оваа многу интересна година затоа што има многу мал број на завршени средношколци. Некаде во Државниот испитен центар се пријавени околу 13.000 и нешто. Тоа е многу мала бројка во однос на предходните години. Од 2012 кога биле скоро 19.000 средношколци, сега бројката се намалува секоја година по околу 1.000 средношколци. Така да оваа година тука ситуацијата се преклопува со почнувањето на таа деветолетка. Ситуацијата 2001 година има некое влијание во однос на новородените деца, така да сето тоа ќе се одрази врз нас. Верувам дека заради ситуацијата поголем број од средношколците ќе останат во државата. За да се заштитиме, еве ние им овозможуваме на што може помал ризик да влезат во нашите системи, да ги поднесат тие документи, да не се изложуваме и ние на ризици, и тие на ризици, така да верувам дека ќе го искористат тоа. Студентските програми се атрактивни. Имаме развиено интересни програми, може да ги погледнат и да се решат за вистинскиот избор, да го направат на Университет Гоце Делчев. Овозможува ли проректоре системот на рангирање, рамноправна положба на оние што сега ќе бидат без државна матура, без никаква матура и оние кои што ќе приложат документи со матура? Дали носи успени, дали нема да бидат оштетени? Не. Значи системот е така сетиран да тие ги внесуваат своите оцени и ќе се рангираат без разлика дали имаат државна матура или немаат, затоа што и ние и предходно имавме од 2007 и 2008 година кои што се запишува и тие немаат државна матура. И тие во ниеден случај не беа оштетени при рангирањето. Така и сега 2019 завршените ќе немаат никакво оштетување.
И ако може само, накратко, како ќе функционира платформата, што треба да направат заинтересираните кандидати, дали можат да ги аплицират и документите да ги сканират, што треба да направат конкретно? Значи тие може да влезат, на нашиот сайт ќе стои информација, ќе го има линкот каде ќе може да ги внесат нивните податоци, значи прават профил, ќе ги внесат своите најосновни податоци, име, презиме, матичен број, адреса на живење. Многу е важно да остават нивен контакт точен, за да можеме да ги контактираме во текот на летото. Исто така ќе можат да ги внесат и своите сите свидетелства, извод, сите потребни документи, дали во сканирана форма, ако може, ако не може, сето тоа да биде сликано, за да има возможно или полесно да се прикачи, и сето тоа ќе се прати до универзитетот, за да можеме ние да го видиме потоа во системата.